žene u bijelom kako skaču bungee jumping dok imaju mengu. Nemoj me jebat, znači ona u bijelom trči okolo, ja la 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 la. Šta je tebi u glavi dok ti u bijeloj haljini trčiš na PMS-u kroz Oliveru? Ja curim i plodna sam i la la la. Daj, nemoj me jebat. Koje glupe reklame, znači sad kad su nerealne, napravi reklamu gdje žena sjedi doma, sve joj je gurano tu unutra, da joj niš ne stišće, sve joj je ovako gurano tu, da joj niš ne stišće, puši joint, jede 100 kila čokolade, mrzi cijeli svijet i okreće kanale. Tak ću kupit uloške, znaš, a nema mi ova tu ono. Hvala. Marina. Вчера, после 11 вечерта, го примив повикот од режисерот на Куршуми на Бродвеј представата, Куршуми над Бродвеј, Ненад Витанов. Звони, ние седиме у Драмски, ја, Кирката, најмалата Кире, уште 2-3 колеги, една колешка, Шептанска, и го примив, и гледам Ненад Витанов и викам, не е ваljda. И ми се јавува и ми вика, доби награда на фестивалот Петре Прличко во Велес за улогата на Чич во Куршуми над Бродвеј. Вика, многу ми е драго што од мојата представа ти, вика, зема награда, и мојата колешка Јована Спасич за улогата на стриптизетата. Глупата стриптизета што сака да биде глумица, па го користи својот дечко, незиниот дечко мафијаш практично представата, кој што се вика Ник Валенти и го игра Степанулевски. И така ми се јави, ќе се превртев од столица. Викам, не е ваljda 2 години поред, мислам дека не знам дали на некој глумец му се случило тоа на еден театарски фестивал 2 години поред да земе награда, јас не ни очекував, а на Јована и реков, и пред представата која пред да ја играме, викам, Кичановиќ, викам, се награда твоја. Не, вика, нема да ми дадат. И после представа на коктел седиме, викам, Јована, Кичановиќ наградава. Нема. И ете се исполни ова моето пророштво. Кон неа, како што се исполни уште на прва читачка која и реков. На прва читачка, завршуваме со прва читачка проба Куршуми, која почнувавме да работиме. Ја викам, ќе направиш феноменална улога. Најбоља, викам, ќе бидеш. Па не знам, не. Абе, викам, најбоља ќе бидеш, викам, го фати ликот уште на прва читачка проба. Шо ти е? Значи, да. И не е се така, сега се чуфи со директорот Жарко Спасовски на Велешки театар да ми каже некои техникали за вечер, што како протокол, вамо тамо, кога да дојдам, што да дојдам, да се видиме, да вамо, да тамо. И жирито било баш онака едногласно со она, бе, Сашо 2 години поред, она, ама тамо веднаш овакво се, веднаш дошле до консензус, ако вика некој заслужил тоа се гледа на сцена и 100 пати поред, ако треба нека добие награда. И сиве овие работи што како го водат фестивалот Петре во Велес, како се посветени со цел да му се крене максимално реномето, како нема мешање во награди, нема протекции, нема јавувања, нема ургенции, се на вистински пат тоа да го направат и на вистина од година во година станува се по, како да кажам, по масовен. Тоа е меѓународен фестивал. Оваа година имаше од Србија и од Црна Гора представи, плюс македонски представи. Така што задоволството е поголемо и така беше минатата година, не замислам од 3 други држави дека имаше представи. Не ми текнува сега, но сатисфакцијата е огромна, што вика колешка ми Јована Спасич, која се слушнаме вчера, ми вика, освои дупла круна. Супер терминот од спортот и баш ми е драго поради тоа. И навистина имавме феноменален процес на работа, знаете сите кои што сте ја гледале. Куршуми над Бродвеј е навистина страшно респектибилна представа.
Нема кај сме играле сега, бевме, не знам, декември месец во Белград, во Белградско драмско позориште, значи аплаузот видовте, тогаш постирав некој што снимал од аплаузот на мобилен, значи аплаузот траеше сигурно 10 минути во Белград, кај што нели, знаете, они имаат така став за себе, дека овакви се доаѓаат македонци, и од почеток со недоверба малце гледаат 10 минути представа и после кога ги фати приказна, кога ги фативме ние и беа навистина воодушевени, но она што ја го доживеав во Велес пред велешката публика, не е случајно што ни го добија најубавиот театар во Македонија, тоа го кажав за изјава за медиуми таму во Велес. Мислам, не е случајно што таков приоритет добија, навистина имаат една страшно култивирана публика, која што неверојатно разбира театар, која што реагираше на некои одредени места, да кажеме, што досега не ни реагирале. Значи има сенс таков, разбирам, и реагираат на сите места кај што сите останати реагираат, и во Скопје и било каде, но и на други некои места кај што овака. И она што ме воодушеви, после представа ми викна, влезе инспициентот и ми вика, имаш, или не знам кој влезе у гримиорно додека се пресоблекував, требаше да почнам да се пресоблекувам, и вика, имаш те чекаат новинари, вика и камери тамо за изјава. Јас доаѓам 4-5 новинари со такви диктафони, снимаа со нешто ова, една камера имаше тоа од фестивалот што снима ова, она. И значи буквално новинариве беа онака баш видно растреперени, воодушевени од представата и од ликот на Чичко што го играм. И викам супер, знаете, тоа е огромна сатисфакција, али стварно не очекував дека и оваа година ќе ме задеси таква среќа, нели? 2 пати поред да ја освојам наградата приличко. Уште некако по задоволен сум дека после години на играње, не по моја вина, во театар, намерно ме ставаа на маргините. После 2 години стапнав после неколку години, добри, короната беше тука, не рачунаме, тоа не рачунаме. Или рачунаме, стапнав на сцена, на драмски направив 2 улоги, Чичко Фестер во Адамс и Чич во Куршуми над Бродвеј, и навистина огромно задоволство со 2 улоги добив, ми беа валоризирани, тоест бев награден на фестивалот Петре во Велес. Многу сум должник и на тој град, и на Велес, и на велешката публика, на велешкиот театар, на организаторите на фестивалот, на жиријата, и прошла година жирито, и ова година жирито, што викаат србите, ни по бабо, ни по стричевима, оценија, доделија награди на мене, на мои колеги, и тоа е нивна најголема доблест или придобивка, што за наградите актерски, режисерски и за Гран Прито за представа во Велес, што е вистински куриозитет за Македонија. После одлуките на жирито нема халабука, нема негодувања, нема ти на мене, ја на тебе, нема такви скандали. Ја им го кажав тој минатата година на организаторите и на директорот Жарко, и они се нормално свесни заради тоа, и они се тука безкомпромисни на секој обид да им се врши протекција, значи во истиот момент го прекинуваат или го сосекуваат во корен таквиот опит за една таква работа. Ете така, поручек ќе одам за Велес и затоа малце сум може вака, не сум спиен кој што треба од возбуда, така да ете и прошла година споделив и оваа сакам да споделам со јавноста,
за ова убаво нешто што ми се деси, овој убав настан. И се гледаме вечер со велешката публика на доделата на наградите, кај уште еднаш ќе изразам својата симпатија кон нив, што рече еден мој колега од Велес, Јордан, после представата Куршуми која што игравме, мислам во вторникот на фестивалот, така беше нешто во вторникот игравме, кој што после тоа на коктелот ми рече и те сака велешкава публика, значи, јеби га се. Тоа е супер да се почувствува, нели? Затоа и се бавиме некаде скриено во нас некоја она што се бавиме со театар, таа желба да се допаднеш некому, да бидеш валоризиран, да бидеш признаен, да бидеш ценен, некој да ти се воодушевува од партерот и така натаму. И на крајот ќе им изразам голема благодарност на моите колеги во Драмски театар од представата Куршуми над Бродвеј за процесот што го имавме, би рекол мирниот, мек, а креативен процес на режисерот Ненад Витанов, кој што на минатогодишниот фестивал Петре, после представата наша, тогаш игравме Фамилија Адамс, дојде и ми рече ќе работам, вика, представа во Драмски, не знам колку знаеш, се вика Куршуми над Бродвеј, од текст на Вуди Ален, да знаеш, вика, сакам да играш еден, вика, од мафијашите тамо, дали би прифатил, да знам, сакам да знам. И јас му реков, тогаш уште, викам, Ненад, прифаќам, прв пат работев со него тогаш. И баш ми е драго, вчера му реков и на телефон на Ненад, викам, баш ми е драго што ти ми даеш шанса, јас не те изневерив, значи ти вратив 100-кратно повеќе. И тогаш исто ми текна на една работа, значи ја у суштина ниту еден режисер кој што ми има дадено добра улога, квалитетна улога, не сум го изневерил. Секојаш сум бил онака баш максимално на ангажиран, максимално агилен, да не го разочарам, да не му ја, како да кажам, да не му ја скршам на некој начин довербата што имал кон мене додека се размишljал, додека ја правел поделата. Овој пат Ненад направи, мислам, тоа си едноставно талент, исто така режисерот викаат 70% добра представа на некој режисер е поделата на улогите. Значи многу зависи од поделата. Ете, тој направи таква подела, да машката и женска улога на фестивалот во Велес од представата Куршуми над Бродвеј, значи беа наградени. Честитки до колешката Јована Спасич, она е многу млада, 26-7 години има и многу право време, у вистинско време и дојде првата актерска награда, што значи ќе има уште многу до крај на кариерата. Да не го заборавам на крај мојот омразен колега, директор на Драмски театар, со кој што учевме заедно факултетот на драмски уметности, на кој исто глумец во представата, во Куршуми над Бродвеј, го игра директорот на театарот Мороско. Тој кој што е уценет од страна на мафијашот Ник Валенти, овој швалерот на оваа стриптизетава, да мора да прави представу, кој што мора да игра главна улога, оваа глупава стриптизета, кој што се замишља дека може да биде голема глумица, а ништо не разбира у суштина. Така што да му се заблагодарам и на Роберт Велјановски, директорот на Драмски театар, кој што најмногу на некој начин исто така придонесе да се вратам во театарот, повторно да застанам на сцената со цела несигурност и недоверба што ја имав кон себе од годините на играње, не по моја вина. И исто така и тогаш му реков, кога ми се јави за Фамилија Адамс, кога ме предложил кај режисерката, зошто не го земеш Саша за Чичко Фестер. И тогаш у една прилика пред да почнеме со представата ми рече, се надевам дека не знам сега како му беа точните зборови на Роберт, но ми рече, се надевам дека на некој начин ќе
не ми го кажа тоа така, пошто тоа знаеше на многу убав начин го кажа, гледај сега да не ме не да не ме разочараш, ама многу по пријателски фазон го кажа тоа, дека мисла дека максимално ќе дадеш се од себе и еве јас не само во Адамс, него и во Куршуми над Бродвеј, драго ми е што исто така и неговата довербата што ми ја укажа, исто така не го разочарав на некој начин. Без вратив максимално колку што можев и колку што знае. Ете тоа, па се гледаме, ќе има веројатно некои постирање од доделата на наградите во Велес и ќе се видиме у некоја друга прилика. Ајде, поздрав и убав ден.